Новиот градоначалник на општина Пласница Алија Јаовски го доби мандатот. Мандатот му го врачи веде градоначалникот Елсен Нурчевски, кој со општината раководеше последните 5 месеци, откако Исмаил Јаховски беше избран за пратеник во собранието. Јаовски беше градоначалник на Пласница 20 години, а сега оваа функција ја презеде неговиот брат Алија Јаовски, кој рече дека ќе ги продолжи проектите што ги започнал неговиот брат. А вети и нови. Ќе ги продолжиме проектите. Предходниот градоначалник, сегашниот пратеник, доста проекти имаше аплицирано, започнато, недозавршени. Сме во план тие да ги дореализираме и да отпочнеме други проекти да спремаме за наредната 2022 година, за да можеме да го фатеме тоа темпо, да можеме да Пласница да е дозавршиме она што е најпотребното. Барањето на жителите од ново наименуваниот градоначалник е да создаде услови за вработување на младите со цел да запре масовното иселување. Очекуваме од новиот градоначалник реализирање на нови проекти и вработување на младите да останат тука во општината Пласница. Ние очекуваме од новиот градоначалник да продолжи она му ке што запре претходниот градоначалник, а сегашен пратеник, значи реализација на одредени проекти во врска со инфраструктура и начин за вработување на младите да се изнајде, да останат тука, да се задржат, да не ни одат во западноевропските држави. Екс-градоначалникот на Пласница, пратеникот Исмаил, на денот на изборите пред новинарите го покаже гласачкото ливче и рече дека гласал против неговиот брат. На ова, Алија Јаовски рече дека секој е слободен да гласа за кандидатот кој според него е најдобар. Секој граѓанин имам право да гласат каде што мисли да е најдобриот кандидат. Така и тој, ако така гласал, одлучил да е тој кандидат подобар и зато гласал, кој во медиумите, тоа што се виде, гласаше, не гласаше јавно, туку гласаше зад параван и не се гледаше доволно ливчето за кого гласал. Алија рече дека повторно ќе се кандидира на локалните избори што ќе се одржат годинава, бидејќи според него, ова е очигледна победа наспроти политичките опоненти.